И покрај сите препреки, предизвици, затворени сали и какви ли уште не премрежја, и оваа година за 59-ти пат се крена завесата на Македонскиот театарски фестивал „Војдан Чернодрински“ под мотото „Смеј се и осмели се“. Како е да создадеш фестивал во период на предизвици, и лични, и општествени? Како е да сакаш да создадеш фестивал според визијата што си ја задал пред себе? Визија која треба да се реализира во 4 години под една платформа „Враќање дома“. Како е да создадеш фестивал денес, во Прилеп, во 2025 година? Со многу ситуации за решавање, но со многу љубов и задоволство е единствениот одговор. Традиционално и оваа година на отворањето беа доделени наградите за животно дело, а лауреати за оваа година се Снежана Коневска Руси, Соња Михајлова и Гоце Тодоровски. Овогодинешното издание започна со претставата „12“ на Македонскиот народен театар во режија на Синиша Евтимов.